на проектот Зелена граѓанска акција во Струмица. Денеска организираме акција за приспособување и уредување на јавна површина. Локацијата што уредуваме денеска се наоѓа позади маркетот Хоризонт на улица Ленинова. Во денешната акција се приклучија учениците од Средното општинско училиште Димитар Влахов, хортикултурна насока, кој што засадува дрвца, засадија дрвца, а исто така, значи, истите ученици учествува во делење на флаери, на локални минувачи, како и на жителите кои што живеат и работат во околината. Флаерите се од едукативен карактер, тие се наменети да го запознаат локалното население, значи со начините како може да ја одржуваат веќе уредената јавна површина, како да негуваат и во случај на некакви недостатоци, аномали, да се јават на надлежните институции да ги пријават таквите недостатоци. Овој проект, значи проектот е поддржан од страна на програмата на Усет за граѓанско општество, а се спроведува преку фондација Отворено општество Македонија и е кофинансиран од страна на Општина Струмица, а е поддржан од страна на јавното предпријатие за комунални дејности Комуналец од Струмица, како и од Оделението за животна средина. Апелираме до сите локални жители кои што живеат или работат околу ова јавна површина да поведат грижа околу уредената површина. А проектот трае до јули месец 2016 година. Наредната локација ќе биде уредувана јавна површина во населеното место во Куклиш и ќе имаме, значи, други локации, други уредувања на други површини пред стамбени згради. Нормално, кој што уште на почетокот на проектот беа мапирани од страна на заинтересираните граѓани. И ќе продолжиме и со наредни слични акции во наредниот временски период.